Започна да се реконструира патот од кај бензиската Лукойл до Макази, иако беше најавено дека ќе се започне со реконструкција на средината од јули, но како што информираа од општина Ресен, со реконструкција се започна во септември поради годишните одмори. Градоначалникот Талески смета дека ова е добробит за сите граѓани. Се две фази практично. Ова е првата фаза или едната фаза би рекол, Битола Макази, а втората е Ресен Буково. Практично се реконструира, се дотерува патниот правец Битола Охрид. Тоа е тоа што е значено. Буково, знаете, тоа е највисоката точка кога одите од Ресен за Охрид. Многу е значено затоа што практично тој пат ги врзува, го врзува целиот регион. И мислам дека во овие навистина динамични времења од исклучително значење не само заради универзитетот, економијата, стопанството, се разбира и за образованието и културата. Имаме многу деца кои што доаѓаат во нашите училишта, средните училишта. Изведувач на реконструкцијата на патот А3 делница Битола Макази е акционерското друштво Гранит. Тој проект не го води општина Битола, мислам дека деталите и информациите околу целиот тој проект кој што е многу значаен за нас, значи се работи за една голема должина, ми се чини некаде околу 23 километри. Се работи од Битола до Макази, практично се јавате тоа на раскрсица, десно е за Ресен, право некаде кон езерото Претор. Мислам, деталите ќе мора да ги добиеме или од соодветното министерство или од агенцијата за патишта, бидејќи динамиката тие ја прават, значи тоа е проект на владата на Република Македонија и тој проект не го води општина Битола. Оваа делница ќе биде затворена за сообраќај до 30 ноември, а сообраќајот се пренасочува по стариот пат Битола-Ресен.